На македонскиот штанд на сајмот на книги овде во Франкфурт бесплатно се подаруваат 10.000 примероци од книгите Волшебна Македонија, Водич за македонските манастири и други изданија за културното наследство. Испечатени се 200.000 лифлети, плакати и покани што ги привлекуваат посетителите на овој најголем сајм на книгите во светот кон штандот на Македонија, кој по богатството на изложениот материјал и по документарните филмови за Кокино, Хираклеја, Охрид, Старата Чаршија се издвојуваат од другите земји. Конечно Македонија стана сериозен партнер на сајмов. По разговорот вчерашен со регионалниот менаџер за југоисточна Европа, Македонија од другата година ќе може и да си го бира друштвото овде. Сајмот на книга е одлична можност да Република Македонија покри литературниот опус кој што ќе го презентира на сајмот на книгата, е одлична можност за презентација на сите потенцијали со кои располага нашата држава. Романите на Мирон Динков и на Блаже Минески идната година ќе бидат преведени и издадени во Грција. Преводи на грчки јазик на двајца македонски писатели и покани на три светски сајми на книгата под името Република Македонија. Тоа се досегашните резултати на македонското представување на најголемиот сајм на книгата. Акција за посетителите денеска на македонскиот штанд беа македонските фудбалери кои играат за Ајнтрахт од Франкфурт, Ока Николов и Александар Васовски. Па добро, за нас представува чест и задоволство што сме гости на овој штанд тука. И македонскиот амбасадор во Германија Филипов изјави дека е конечно задоволен, бидејќи тој изминатите 4 години ја известувал владата дека Македонија не се представува достојно на сајмот. Од Франкфурт, Александра Бубевска, А1 телевизија.